Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 26 јануари, тоа е Светски ден на образованието за животна средина. Оваа тема од исклучително значење во светот, за жал кај нас речиси да не се спомнува. Зошто е ова важно? За образованието зборував и некне и порано имам зборувано колку е тоа најважен сегмент и зошто секоја држава вложува во образованието. Колку поразвиена државата, толку повеќе вложува во образованието. Животната средина е толку важна за секој еден човек, пред се за неговото здравје, за неговото дишење, за неговиот живот. Колку почист воздух дишиме, толку подобро за секој еден од нас. Во светот се прават напори да се превземат мерки да се намали со загаденоста, еве почнаа веќе да се произведуваат и електрични автомобили, преку греење, зимно време, нели, се бараат најразлични начини за да нема толку загаден воздух. Колку повеќе е развиена државата, толку повеќе може да си дозволи, нели, да превземе мерки за да нема загаден воздух. Ние спаѓаме во државите во развој. Ние не можеме да се рамнеме, нели, со најразвиените држави, но треба да го следиме нивниот чекор колку е можно повеќе. Затоа треба да вложуваме повеќе во образованието и да се грижиме повеќе за животната средина. До нареден пат, поздрав!